Проблемот со откупот на грозјето е делумна надминат. Од тиквеш за Канал 5 потврдија дека откупот ќе се реализира денеска според договорениот ценовник, но само од лозарите кои не манипулирале со квалитетот на бербата. Тиквеш го почитува договореното и очекува тоа да го прават и партнерите. На оние вистински лозари, кои вчера чекаа на капијата и имаа грозје со соодветен квалитет, но беа обструирани од страна на вандалите, денес ќе им биде откупено грозјето, стои во одговорот од тиквеш. По вчерашниот бунт на лозарите поради промената на условите за откупот на грозјето, денеска градоначалникот на Кавадарци ги собра на состанок за сегнатите страни за да се реши проблемот. Јанчев кажа дека не сите се одзвале на повикот, меѓу нив и министерот за земјоделство Ходжа. Беа поканети сите околни градоначалници, беа поканети од Министерството за земјоделие, вклучувајќи го министерот и пратениците. На овој состанок присуваа околу 60 на лозари, меѓу кои 5 или 4 претставители на лозарови производители, пратеникот Панчо Минов и пратеникот Јованчев. Тоа беше целокупниот состав. Од министерството немаше луѓе. Ходжа пак во кус телефонски разговор за Канал 5 вели дека не присуствувал на состанокот, бидејќи вчерашниот протест бил политички мотивиран. Додаде дека постојано е во контакт со лозарските здруженија и проблемите полека се решаваат, а еден од нив е сите винарски визби да останат доследни на договорите кои ги склучуваат. Во таа насока, лозарите бараат да престанат малверзациите со шекерноста на грозјето од страна на откупувачите. Целото на состанокот е да не се деси како вчера, да не обстовуваат со шчерни единици, лужите да нема каде да го носат гроиство, а фате около 5-6 лужи, во историја тама гроиство, шурика на нив не трошат. Да се останат на цента 11-13, шечерните единици да биде Вранец 18-16 Медеревка. За 1 хектар грозје Медеревка и Вранец се потребни 168.000. Денара да ги дадиме во готово, до берба. Председателката на Националната федерација на фармери вели дека најдоброто решение за да се спречат вакви проблеми е да се довери мерењето на шекерноста на грозјето на стручни институции. Да не се лажеме, значи оваа година грозјето има шечерни единици. Топлото време кое што преовладуваше цело лето и се уште трае, придонесува за добра зрелост и добра шечерна единица. Ние сугерираме, значи, да скалата на шеќерните единици да ја одредуваат релевантни научни институции, а не самите винарски визби. И според таа скала, да тие институции да го одредуваат стартот на секоја сорта на грозје. Кажале дека ќе им го вратат грозјето ако не надминува 21 малиган. Дел од нив разочарани го историја својот род пред откупниот пункт. Од тиквеш прекинатиот откуп го правда со ставот дека неколку поединци на вулгарен начин се обиделе да предадат грозје со полош квалитет.